се мислев дали да ја повторам дискусијата од некни, дека овој закон е најменуваниот закон во нашето законодавство, законот за градење. Некни реков дека 23 пати е изменет од ноември 2009 година, или 19 пати во 6 години заедно плюс 4 пати укинати одредби од страна на Уставниот суд. Така што ево денешниова дискусија ќе ја започнам со тоа што да, ова е најизменуваниот закон во нашето законодавство, 24 пати е менуван, со тоа што по четврти пат во 2015 година се менува. Да имаше уште една седница до крајот на годинава и по петти пат ќе беше менат, затоа што законот за градење е закон најподложен заедно со законите од областта на субвенционирањето во земјоделството и така натаму, како закон со кој се задоволуваат поединечни лични интереси, односно со кој се корумпираат гласачи во очи на избори. Елем, ево, денеска, за разлика од минатиот пат, кога ги се обидов да ги кажам нелогичностите од минатите законски решенија, со кои се менувал и дополнувал овој закон за градба, денеска конкретно ќе разговараме за членот 58ж, кој се предлага да биде инкорпориран во текстот на законот за градење. Значи, група пратеници предлагаат од парламентарното мнозинство, предлагаат закон за дополнување на законот за градење, кој се однесува на градот Скопје. Да бидам поконкретен, кој се однесува на државни институции. Значи, агенции, државни органи, фондови, основани од Република Македонија, правни лица во целосна или доминантна собственост, кои градат на територијата на град Скопје. Доколку општината, заради тоа што се платени комуналии, значи надоместоците за градежно уредено земјиште, не изгради локален пат или улица во функција на изградбата на тој објект, тогаш со овој закон се вели дека градот Скопје е должен да ја направи таа улица, односно тој локален пат. Доколку и градот Скопје не го направи тоа, тогаш инвеститорот треба да ја направи таа улица. Значи, улицата и локалниот пат за потребите на градење на државна институција по секоја цена да се направи на територијата на град Скопје. Е, тоа го вели овој закон. И сега, првото прашање кое си го поставив е зошто владата не го поднела овој предлог закон, туку група пратеници, меѓу кои, за волја на вистината, повеќето не се од Скопје. Значи, се работи очигледно за некаков конкретен проблем, некаква конкретна мана, чим дошло со закон да се регулира како да се гради локален пат или локална улица за потребите на изградба на државна институција. Значи, тука беше првата скепса. Во комисијата, при дискусиите кои се јавија, значи, комисијата за транспорт и врски, произлезе дека законот е предложен поради проблем во општина Центар, односно поради проблем со градоначалникот Жирновски. Значи, уште повеќе се зацврсти нашиот сомнеш дека власта носи закони за дневна употреба, носи закони за парцијални интереси, носи закони за конкретни случаи. Значи, не оди на власта со градоначалниците што не се од власта, дај ке донесиме закон. Кој закон? Законот за градење најподложен е. Ке измислиме ова, ке предвидиме она. Значи, решавање на парцијални интереси. Парцијални, читајте, партиски, затоа што кај нас државата е партија. Ние кога речиме државен орган, мислиме на партиски орган. И сега, со една претходна измена во законот за градење, се сеќавате, државата може да гради објект, односно да добие одобрение за градба, без решено имотно-правни односи. Па кој граѓани на Република Македонија може да добие одобрение за градба без решен имотноправни однос? Никој. Само државата. Еден куп агенции, фондови, дирекции, државни органи, секое министерство има агенција. Па не може човек веќе да ги собере колку се и сега за сите се прават објекти.
И доколку не се обезбедат сите услови, не е битен интересот на граѓаните. Не е битно каде врви земиштето. Не е битно. Битно е државата да си го добие своето, час поскоро да биде изграден тој објект. Значи, локален пат и улица да се отвори по секоја цена на територијата на Скопје за потребите на државните институции, за да можат објектите да бидат градени. Значи, повторувам, во функција на градбата, во функција на градилиштето, не во функција пристапен пат за користење. И сега следното прашање. Зошто само за Скопје? Каде е систематичноста на законите во нашето законодавство? Па утре ќе испадне проблем во Куманово. Повторно парламентарното мнозинство закон ќе си донесе за пат локален во Куманово. Утре ќе испадне проблем во Струмица. Значи на секаде каде што не се градоначалници од ВМРО ДПМН или од ДУИ, вие си носите закони за да го озаконите незаконското. Па како е тоа можно? Каде е тука правото на Стружани, на Кичевчани, на Тетовчани, на Штипјани, на обичните граѓани? Каде е тука нивното право за нивниот објект да се обезбеди локална улица, што е за која што се платени комуналиите, за да може човекот да се изгради приватната куќа? Зошто државата да има тука ексклузивитет? Или, додатно прашање, зошто државниот орган, имате подрачни министерства и во Охрид, и во Штип, и во Велес, и во Битола, зошто тие државни органи да го немаат истото право што им се дава на овие што се во Скопје? Селективноста во спроведувањето на законите и обидот да се пресмета централната власт со локалните власти што не се од таја партиска провениенција доведува до вакви несистемски парцијални законски решенија. Како ќе се јави поединечен проблем за личен интерес, за некој висок партиски функционер, за некој висок партиски орган или за некој локален шериф, така власта си носи законско решение. Е, тоа е вулгаризација на законодавната функција на секој од нас пратениците. Нас не учеа пред да влеземе овдека, дека нашите функции се законодавна, контролна и застапничка. Каде е застапничката? Каде е контролната? Која контролила владата? Зошто владата не го поднесува овој закон? Зошто пратениците поднесуваат нешто што се однесува само и исклучиво на градот Скопје? Нема систематичност во ваквиот начин на предлагање на закони. Уште една законот за градење е узурпиран. Уште една законот за градење, ова е обид да се злоупотреби, значи за партикуларни интереси, за парцијални интереси, за решавање на еден парцијален проблем. Излегол проблем, како што слушнавме, некаков, не разбрав никаков, со градоначалникот на центар, и сега парламентарното мнозинство носи закон. Со тој закон ќе се реши веројатно проблемот во центар, ама утре ќе излезе во некој друга општина, во некој друг град, ќе излезе за обичен граѓанин, меѓутоа во оваа држава обичниот граѓанин ги нема тие права. Ние сме нееднакви пред законите. Имплементацијата на законите е селективна во зависност од партиската припадност, во зависност од статусот, во зависност од нивото на државниот или партискиот функционер, и затоа вакви партикуларни решенија се штетни и за нашето законодавство, и за развојот на односите помеѓу луѓето воопшто, и во бизнис сферата, и во социјалната, и во како сакате. Заради тоа опозицијата ќе гласа против ова и вакво законско решение. Ви благодарам.